погледне некој настан и го одбележа овој ден. Охридските пчелари се едуцираат како правилно да ги заштитат пчелните семејства. Лицата со телесен инвалидитет од Охрид лути на Министерството за труд и социјала. Планинската спасителна служба ќе се доопремува со специализирани транспортни возила. До 85 тони отпадно масло од домакинствата и угостителските објекти собрано во рамки на проектот на секторот за животна средина. 16-годишен ученик од Кентаки бара оштета од 250 милиони долари за клевета од Вашингтон Пост. Ова е само дел од она што ќе можете да го погледнете во денешниот дневник кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Алмеро ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме претежно сончево и топло време со максимална дневна температура од 15 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1022 хектопаскали, што условува стабилно време. Во четврток во Северна и Североисточна Европа ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и снег, кои што ќе бидат проследени со силен ветер. Во останатите предели од континентот сончево време со појава на локална облачност и топло. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност, максималните дневни температури од 11 до 17 степени. Во Македонија во четврток без промена на временските услови кои што ги имавме последните денови, ќе преовладува претежно сончево, ветровито и невообичаено топло време за овој период од годината, минималните температури од минус 3 до 3 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 6 односно до 16 степени. Во Охрид во четврток сончево и топло време. Утринската температура од 0 степени, додека пак дневната ќе достигне до 11 степени. Во петок умерено облачно и нестабилно време со слаби врнежи од дожд, ветровито и посвежо со температура до 7 степени. Во сабота умерено облачно со повремени сончеви периоди, ветровито и студено, со услови за провејување на слаб снег. Минималната од минус 5 степени, максималната температура до 0 степени. Во недела претежно сончево со појава на локална облачност и студено. Минималната температура од минус 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до минус 2 степени. Гледавте метео во соработка со Алмеро. Сакат најдоброто од 21-виот век. Скршете го мразот со системите за грејање на Екошпар. Производи од богатата палета на Алмеро можете да најдете во салонот за мебел и јачка во Струга. Спортско-футболско дружење НОИ Надпревар. Ова е најновото на јавното предпријатие Билјанин извори од Охрид. Бизнис лига во мал футбол. Пријавување на екипите и подигнување на апликација може да се врши на веб страната biljaniniizvori.mk до 25.2.2019. Бројот на екипите е ограничен, а повеќе информации околу пријавувањето и самата лига на контакт телефонот 078 267 164. Ова е дефинитивно настан кој не смее да се пропушти. Ве очекуваме. Thank you.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Расте бројот на млади пчелари кои се занимаваат со пчеларење, но опаѓаат приносите со мед. Многу фактори, меѓу кои и човечкиот, и понатаму го доведуваат во опасност обстанокот на пчелите. Охридските пчелари преку стручни едукации учат како правилно да ги заштитуваат пчелните семејства. Во Охридскиот регион расте бројот на млади луѓе кои бараат екзистенција во пчеларењето. И додека расте интересот на младите пчелари за одгледување пчели, од година во година опаѓаат приносите на мед, Велицко Китанчев, охридски пчелар со богато искуство и знаење. Пчелите претрпуваат стрес од разни фактори кои доведуваат до нивно угинување и намалување на приносите. Загадувањето на воздухот, водата и почвата преку употреба на пестициди и инсектициди, подигање на телекомуникацијските предаватели, увозот на восок со лош квалитет се дел од причините за угинување на пчелите. Климатските промени, кога исчезнуваат карактеристиките за 4 годишни времења и алчноста на човекот го земаат данокот во оваа стопанска гранка. Главната грешка која што ја прават младите пчелари, бидејќи секој пчелари сака да земи малку мед и така натаму, е во тоа што прво самата природа не е помагат да има доволно нектар за пчелите да го претворат во мед, тој мед што ќе му го одземат дохрана прат со шеќер. Една работа и сега низ разговориве кои што ги правам со самите пчелари, голем дел од нив се жалат на загуби, иако не може да се констатира сега за точните загуби, бидејќи не е време кога треба да се отварат сандаците. Плашејќи се дека нема доволно храна, му даваат пчелни погачи, тие се направени претежно со мед, а во основа, што треба да знаеме, е храната, а пчелната погача е концентрирана храна. Пчеларите се едуцираат како се добива пчелин восок, бидејќи искусните пчелари алармираат за неговата важност во добивање на здрави пчелни семејства. Човекот во својата алчност према многу работи, кај нас и на Балканот влезе восок, сотни основи кои што ги користиме, кинески, аргентински, се само не е восок, а восокот е основното кај што се одгледуваат леглото. Значи, можете едно од причините да бидите тоа. Многу се фактори кои што негативно влијаат. Охридските пчелари преку стручни едукации учат како да ги заштитуваат пчелните семејства. Во текот на зимскиот период се одржуваат стручни предавања и се споделуваат искуства за правилно одгледување на пчелите. Така во петок охридските пчелари ќе имаат средба со стручно лице од соседна Србија. Инвалидизираните лица од Охрид останаа без лични асистенти. Од Сдруженијето на инвалиди мобилност лути на Министерството за труд и социјална политика. Бараат да ја преиспитаат оваа одлука и да им доделат лични асистенти на сите кои и оние инвалиди на кои тоа им е необходно. Телесните инвалиди од Охрид останаа без лични асистенти, иако тие беа пионери во воведувањето на првиот пилот проект за персонални асистенти кои на 8 инвалиди од градот им помагаа во секојдневните активности, откако заврши проектот, тие немаат помошници. За потешко инвалидизираните лица потребна е обврзувачка асистенција под теркот на сите европски земји. Бездружниците водат комплетна грижа за инвалидите, кои се немокни и немаат кој да им помогне, односно имаат вработени родители или сопружници. Многу сум лут, иако ние бевме еден од изработувачите на тој пилот проект и преку нас тоа е воведено, ние овие две години после тој пилот проект не сме прифатени и не сме во планот и во Охрид, воопште, таа персонална асистенција не функционира во последниве две години. Најчесто личните асистенти се медицински лица кои се грижат за инвалидите, ги облекуваат, ги хранат, ги шетаат, набавуваат намирници, ги водат на лекар, извршуваат обврски во институциите. Не секој заправо би рекол има помошник или личен асистент дома, така да овие платени асистенти од било од државата, од фондот, било од локалната самоуправа или од било каква институција, би биле од голема помош за таквите инвалидизирани лица на кои им е необходна лична асистенција.
тој проект помина како таков, сега во Македонија се воведува некаква лична асистенција, али бидејќи е тоа почеток со многу ограничувања. Пример, се ограничуваат во тој и тој град, односно во сите градови ќе има по толку корисници на асистенција, по толку асистенти, и онда се ограничуваат и градовите. Државата не смее да ограничува со бројка колку асистенти ќе има по градови, туку стручна комисија да оценува и секој инвалид кому му е потребно да добие асистент. Секој што има потреба да му се обезбеди тоа од државата, а тоа Конвенцијата за правата на инвалидите не го дозволува и таа е прифатена, подпишана, ратификувана од Република Македонија или сега веќе Северна Македонија, и таа треба во целост да се имплементира, односно да се примени во пракса, така што инвалидите да не се отсечаат како граѓани од трет или иксти некој ред, него да бидат равноправни со сите други граѓани од градот. Сега зборувам за Охрид. Телесните инвалиди Лутина, Министерството за труд и социјална политика, бараат да ја преиспитаат оваа одлука и да им доделат лични асистенти на сите инвалиди кому му е потребна. Во Охрид има 80 регистрирани инвалиди, почнувајќи од деца од основно оделение па се до 65 години. Во 2017 година се реализира проектот за лична асистенција, финансиран од Финска, преку Министерството за труд и социјална работа. Тогаш 8 охриѓани има лични асистенти. Како дел од активностите за одбележување на Денот на ретки болести во Охрид ќе се одржи проекција на филмот «Лицата на Лафора». Настанот ќе се одржи во петок, 22 февруари, со почеток во 18 часот во јавната научна установа Институт за филм, Филмска академија Охрид. На проекцијата ќе присуствува и режисерот на филмот Денис Бојч, со кој присутните по проекцијата ќе имаат можност за разговор и дискусија. Истиот ден по завршувањето на проекцијата на филмот во ноќниот клуб Хавана ќе се одржи забава. Дојдете да ги обоиме нашите лица со боите на ретките болести и со тоа да го дадеме својот придонес во глобалниот настан. Денот на ретките болести кој оваа година ќе се случи на 28 февруари. Порачуваат организаторите од Сдруженијето «Живот со предизвици». Планинската спасителна служба, која ги покрива територијите на општините Охрид, Струга, Вевчани, Дебарца и Ресен, наскоро треба да добие простории каде ќе биде сместен низиниот центар, а во блиска иднина треба да биде доопремена и со специализирани транспортни средства за возимски услови, со што целосно ќе може да одговори на сите предизвици. Југозападниот дел од државава е дефинитивно еден од најпосетуваните и најатрактивните делови од државата за авантуристички туризам. Поради тоа, огромна е потребата од совршено функционирање на организиран, брз и ефикасен систем за спасување на планина и тешко пристапен терен. Спасувањето на планина, иако се базира исклучиво врз алпинистичките вештини, сепак е доста комплексна дејност која, за разлика од алпинизмот како спорт, бара многу повеќе финансиски, материјално-технички и логистички ресурси. Европските фондови не смеат да бидат единствениот извор на финансии за квалитетно, непречено и одржливо функционирање на планинската спасителна служба. Тука треба да помогнат и локалните власти и државните институции, бидејќи пред се службата покрива територија од 5 општини од југозападниот регион од државава. Она што останува како цел во блиска иднина е доопремување на службата со специализирани транспортни средства за возимски услови, со што во целост ќе може да се одговори на сите предизвици, вели Антонио Додевски, раководител на планинската спасителна служба. Доколку добиеме, веќе од наредната година ќе започнеме на соопремување и докомплетирање на оне недостаток кој го имаме со специализирани превозни средства, со гасеници, со специјална опрема за пребарување и спасување во лавини, за да можеме да бидеме комплетно опремени, како и според сите стандарди кои што работат останатите служби во Европа. Додевски објаснува дека планирана е изработка на апликација за мобилни телефони преку која посетителите на планина ќе може да добиваат многу корисни информации за безбедноста, за состојбата на теренот, но и да можат лесно да испраќаат сигнал за помош во оперативниот центар на службата кој ќе содржи информации за нивната точна локација според GPS системот, што значително пак ќе го намали времето за интервенција необходно за лоцирање на повредените.
Иако оваа година планинската спасителна служба не регистрира сериозни интервенции, трендот на зголемување на интервенции од минатите години налага во овој регион да постои и функционира едно вакво тело. За среќа ова зима немавме интервенции, меѓутоа превентивно бевте сведоци дека неколку пати апелиравме, особено во оние периоди пред да има обилни снежни врнежи, во периодите кога ја следевме состојбата на планините околу Охридскиот регион, бидејќи нашата служба постојано е од движење на планина, апелиравме, упатувавме јавни апели до граѓаните да бидат внимателни, особено со зголемената лавинска опасност, која е најголем опасност на рекреативците на планина, и апелиравме до местното население во повисоките населени места да се обезбедат навремено. Може би и тие апели вродија со плод. Раководителот на планинската спасителна служба објаснува дека во тек се градежни работи за оформување на центарот за спасување на планина, каде ќе бидат сместени и тренинг центарот и оперативниот центар, а прикрај е изработката на студијата за финансиска одржливост на овој проект, како и концептот за организацијска поставеност на службата кои треба да бидат готови за отприлика еден месец, а во голема мерка ќе помогнат во создавањето на цврста финансиска рамка за одржливо функционирање на оваа служба. Покрај локалните власти, државните институции, можност финансиски да помогнат, ќе имаат и бизнис секторот, како и сите поединци кои рекреативно уживаат во убавините на планината. 184,5 тони отпадно масло за готвење собрани изминативе 10 години на територија на Општина Охрид од овластениот оператор Сунилендс. Целта на овој проект на секторот за урбанизам и заштита на животната средина при Општина Охрид беше употребеното масло за готвење да не се фрла заедно со другиот комунален отпад и со него да не се загадува животната средина. Според податоците од фирмата Сунилендс, одправните лица и домакинствата, во текот на изминатиот 10-годишен период на територијата на Општина Охрид се собрани вкупно 184,5 тони отпадно масло за готвење. Оваа количина е собрана само од Сунилендс, се собрани и дополнителни количини од другите оператори за собирање ваков вид на отпад. Секторот за урбанизам и заштита на животна средина при Општина Охрид од 2009 година отпочна со реализација на проектот за собирање на отпадни масла, генерирани при подготовка на храна. Целта на реализацијата на овој проект беше употребното масло за готвење да не се фрла заедно со другиот комунален отпад и со него да не се загадува животната средина. Собирањето на отпадното масло започна во соработка со хотелите, рестораните, сендвичарите и другите правни субјекти кои создаваат ваков вид на отпад. Собирањето на отпадното масло на територијата на Општина Охрид започна да го врши овластената фирма Сунилендс, која од Министерството за животна средина и просторно планирање има дозвола за собирање, складирање и третман на овој вид отпад. Со спроведувањето на овој проект, во кој голема улога согласно законските надлежности има и овластениот инспектор за животна средина, активно се придонесува за заштита на животната средина и природата. Државната изборна комисија првичните резултати од овие избори ќе ги објавува брзо, затоа што председателот на избирачкиот одбор веднаш по сумирањето на гласовите треба да го слика записникот и преку вибер апликација да го испрати до ДИК. Исто така, на предстојните председателски избори ќе се спроведе пилот проект со кој ќе гласаат лицата кои се сместени во домовите за стари лица. Државната изборна комисија во пресрет на предстојните редовни председателски избори 2019-та веќе има изготвено детален оперативен план, а усвоени се најголем бројот под законските акти што се потребни за спроведување на изборите. Избирачкиот список за председателските избори наскоро ќе биде ставен на јавен увид и во период од 20 дена граѓаните ќе имаат време да видат дали се запишани и тоа дали се запишани со точни податоци, и да поднесат, ако има потреба, соодветни барања до подрачните одаленија и канцеларији на ДИК. МВР го достави последниот извод од избирачкиот список, кој во моментов се обработува, за да се објави на јавен увид. И до сега нема никаков проблем со избирачкиот список, изјави денеска председателот на ДИК Оливер Дирковски. И додаде дека првпат како пилот проект на овие избори ќе им се овозможи на лицата во старските домови да гласаат. Во овој изборен процес првпат како пилот проект ќе направиме да им овозможиме на лицата сместени во старските домови да го искористат правото на глас, затоа што досега не им беше овозможено да гласаат. Во консултации со Министерството за труд и социјална политика и од другите органи кои што би можеле да бидат вклучени во овој процес,
се договоривме дека нема никаква законска пречка, проверивме дека нема никаква законска пречка на тие лица да им овозможиме. Меѓутоа, за да не избрзуваме со процесот, за овие избори ќе овозможиме на лицата во еден државен старски дом во Скопје и еден приватен, најголемиот приватен старски дом во Скопје, да гласаат на денот на изборите, тоа во саботата, денот пред изборите, тоа ќе го направиме на ист начин како и за лицата кои што гласаат ден пред изборите, тоа се лицата за раселените лица или болните и немоќни и така натаму истите категории. Овие лица во државата се негде преку 2000 граѓани, значи во наредниот период треба да им овозможиме да направиме максимални услови да овозможиме да си го остварат своето право на глас. Исто така, на овие избори за прв пат вечерта по затворањето на избирачките места и сумирање на резултатите, председателот на избирачкиот одбор ќе го слика записникот и ќе го прати преку Вибер апликација до Државната изборна комисија. На тој начин, ДИК брзо ќе ги објавува неофицијалните првични резултати и ќе се спречат одредени намери за преправање на записникот. Вечерта по затворањето на избирачките места, по утврдување и сумирање и утврдување на резултатите и пополнување на записникот за истите, ќе биде задолжен председателот на избирачкиот одбор да го слика записникот и веднаш да го трансферира до Државната изборна комисија преку Вибер апликација, која што ќе ја овозможиме и со тоа практично ќе ви овозможиме и на вас како на јавност, а и да биде Државната изборна комисија брзо да ги објавува конечните неконечните, неофицијалните првични резултати. Она што досега беше забелешка на многу места, дека доцниме со објавување на резултатите, а истовремено и ќе спречиме со таа постапка одредени намери на некои припадници на или на избирачки одбор или други лица кои што учествуваат во процесот да преправаат записници одејќи по пат до Обштинската изборна комисија и така натаму. Значи, со ова ќе овозможиме уште поголема транспарентност на процесот и ќе овозможиме други несакани действија. Уште една новина во Државната изборна комисија е и приречник за едукација на членовите за гласањето во изборниот процес. Следуваат вестите од светот. Седум деца од истото семејство го загубиле животот во пожар во семејна куќа во Халифакс, Канада, пренесуваат амошните медиуми. Канадската полиција потврдила дека сите жртви се деца на исто бегалско семејство кое што од Сирија пристигнало во Канада пред две години. Хоспитализирани биле и еден маж и една жена. Мажот бил во критична состојба, соопштил портпаролот на пожарникарската служба на Халифакс. Пожарот избил после полноќа, причината се уште не е позната. Соседите изјавиле дека најпрвин слушнале експлозија која најверојатно е причина за настанување на пожар. Истрагата на канадските служби е во тека. Премиерот на Канада Джастин Трудо на својот Твитер профил изрази сочувство до семејството на жртвите. Редовно годишно собрание на Путин за состојбата на нацијата. Според последните анкети, Путин годинава има рекордно најнизок рейтинг од како е во руската политика. Тој во своето обраќање најголемо внимание посвети на односите меѓу САД и Русија и на излегувањето на статус погодбата за средни и мали договори, нагласувајќи дека Америка ги распореди Edge Asher системите во Европа кои се способни да започнат со лансирање ракети и повторно никој не реагира. Русија не сака војна, не сака ситуацијата да ескалира, но ако е неопходно, нека не биде илузија. Одговорот ќе биде испорачан. Говорам јасно за сите да ме разберат. Нашиот одговор е од одбранбена природа, рече Путин во неговото 15-то обраќање за состојбата на нацијата пред двата дома на рускиот парламент. Најмалку 34 лица се повредени од како се срушила трибина во текот на карневалската поворка во аргентинскиот град Вилја Санта Роса. Повеќето од повредените се тинејџери кои се здобиле со скршеници и повреди на грбот. Градоначалникот на Вилја Санта Роса изјавил дека кога поминувала карневалската група, младите почнале да скокаат на трибината, пошто основата на сцената попуштила и паднале на земја. Тоа бил инцидент кој можел да биде многу посериозен, но за среќа загубени животи нема. 16-годишен ученик од Кентаки бара оштета од 250 милиони долари од Вашингтон Пост поради клевета. Никола Санман покренал тужба откако весникот објавил фотографија во голем формат на која Санман со капа со мотото на Трамп да ја направиме Америка голема повторно, стои лице в лице со активистот за правата на индијанците.
Фотографијата предизвика осуди на Сандан на социјалните мрежи за расистичко однесување и за предизвикување конфронтации со активисти за заштита на правата на индијанците. Но на видеоснимка објавена подоцна можело да се види дека тинејџерот и неговите пријатели во ниту еден момент не се однесуваат агресивно и не провоцираат. Сумата за оштета што ја бара Сандан од 250 милиони долари е идентична со сумата што ја платил најбогатиот човек на светот Џеф Безос за купување на Вашингтон Пост во 2013 година. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.